Здружението за заштита на човековите права на прогонетите од егејскиот дел на Македонија, Ѕвезда од Велес, најостро ги осуди изјавите на Трифун Костовски, изјавени пред неколку дена. Велат дека е срамно некој сѐ уште да ги дели на егејци, пиринци и вардарци, бидејќи сите се Македонци. Потсетуваат на голготата на протераните од егејскиот дел на Македонија. Овде сме за да изразиме протест против фашизоидната изјава на таканаречениот висок интелектуалец Трифун Костовски, кој слепо ја прифати одлуката од Букурешт, од договорот 1913 година и вештачки поделбата на Македонија сега повторно не дели на егејци, пиранци, вардарци. Ние сме Македонци. Божинов порачува дека велешани се мирољубиви и чесни луѓе и дека нема да дозволат никој да си игра со чувствата на граѓаните. Рече дека на последната седница Здружението донело одлука да поднесе иницијатива до Општина Велес на Трифун Костовски да му се одземе титулата почесен граѓанин на Велес што ја доби во 2006-та. Господинот Трифун Костовски да му се одземе титулата почесен граѓанин на Велес. Таков човек кој изрече непомирливи навреди спрема нас, не заслужува да биде почесен граѓанин на Велес, на овој град. Велешани се миролюбиви и чесни луѓе. Нема да дозволиме никој да си игра со чувствата на граѓаните, без разлика кој каде е роден и од каде потекнува. Ниту еден човек кој изрекува навреди кон егејците не заслужува да биде почесен граѓанин на Велес, потенцира денеска Божинов.